почитувани другарки и другари, драги пријатели, чест и гордост да се биде денеска генерален секретар на оваа сила. Денеска македонските социјалдемократки одлучија да маршираат во македонскиот Ерусалим, во Охрид, заради тоа што од тука сакаме да ги пратиме пораките на љубов, љубов према сите граѓани на Република Македонија, љубов према Македонија. Да ја пратиме пораката на силна верба, верба во нашата сила, во силата на нашиот лидер Зоран Заев, во силата на граѓаните на Македонија. Денеска да ја пратиме пораката на надешта, на надешта за поинаква Македонија, за подобра, по економски просперитетна и европска Македонија. Република Македонија се соочува со најголемата криза од 90-та година до денеска. Македонија е поделена како никогаш до сега. Македонија економски е на колена. Македонија е уништена. Уништена од властодржците, од криминалците на ВМРО ДПМН и на ДУИ. И затоа денеска борбата на македонските жени добива на интензитет. На интензитет заради тоа што мораме да ги промениме работите во Република Македонија. Денеска жените во Македонија се обединуваат заради тоа што сакаат да обезбедат екзистенција на нивните семејства. Жените во Македонија се обединуваат заради тоа што повторно мора да се борат за работничките права во Република Македонија, кои што ги уништија овие 9 години. Денеска жените во Македонија се обединуваат за да ги стопираат иселувањето на младите, на синовите и на керките. Денеска жените во Македонија се обединуваат за да понудат поинаква перспектива на оваа држава и на идните генерации. Денеска жените во Македонија се обединуваат за повеќе правда, за правда за сите, а не за поединци, за правда за Македонија, а не само за партиските војници. Денеска жените во Македонија се обединуваат околу една идеја. Идеја која содржи храброст, која содржи решителност, идеја која содржи истрајност, истрајност за Македонија, истрајност што ја промовира лидерот на партијата Зоран Заев, истрајност заради тоа што мораме да ја спасиме Република Македонија од оние кои што ја уништуваат. Предстојат многу важни избори во Република Македонија. Денеска ја праќаме и пораката. Победуваме заради тоа што така одлучуваат граѓаните на Македонија. Победуваме заради тоа што се бориме за правда, а не за личниот интерес. Победуваме заради тоа што имаме најдобрата програма за излез од кризата во Република Македонија. Победуваме заради тоа што ги имаме најдобрите кадри кои што знаат домаќински и одговорно да се однесуваат кон парите на граѓаните на Македонија. Победуваме заради тоа што сме силно мотивирани да ги оствариме овие наши заложби. И затоа никој денеска нема право да остане дома. Никој нема право да ги спречува овие идеи. Туку напротив, на секога треба да му биде чест и гордост да се избориме за правдата, за еднаквоста, за солидарноста. Затоа ве повикувам сите вас, сите граѓани на Република Македонија, заедно да се избориме за себе и за Македонија. Овие избори има само еден избор.
од едната страна Груевски, Ахмети и нивниот криминал. И од друга страна, слободолјубивите граѓани на Република Македонија, правдата, еднаквоста и иднината на Македонија. Да живее Македонија!